Почитувани сограѓани, почитувани росоманци, почитувани сограѓани од останатите населени места во општина Росома. Конечно, конечно паднаа маските. Сакам да ви се заблагодарам на сите кои што денес ме контактиравте и не сте ме гласале во првиот круг. Но револтирани од тоа што се случи денес, вие ми ја дадовте вашата поддршка. Денес се виде кој нуди реални проекти, а кој се води само од личните интереси. Уплашени и избезумени од јасната порока која што вие ја дадовте на 17 октомври, почнаа да прават пазар од општината. И ако до само пред десетина дена ве посетуваа и ви велеа кој од нив е полош, денес јас сакам јавно да им кажам тоа што вие им го кажавте на 17 октомври. И двајцата сте лоши. Денес ми е многу полесно. Денес сум задоволен. Затоа што сум цврсто убеден дека заедно со вас, граѓаните, на 31 октомври ќе ги победиме сите заедно. Јас ниту правам, ниту планирам да правам пазар или договори од општината. Единствен договор го имам со вас, граѓаните, а тоа е најдоброто за општина Росома. И денес, по не знам кој пат, сакам јавно да го повикам мојот противкандидат на ТВ дебат. Ајде да излеземе јавно и да видиме кој нуди реални проекти, кој има реална програма, а кој се води само од собствените интереси. Доста ги манипулирате и заплашувате луѓето. Ајде да одиме на дебата, да не слушнат граѓаните што имаме да им понудиме. Почитувани сограѓани, денес сакам да ви се обратам на сите. На младите, кои што се двигател и моторот на промените. На земјоделците, на студентите, на средношколците, на спортистите, но и на оние припадници на левата или на десната страна. Сакам јавно да ве повикам сите. На 31 октомври да ја дадеме поддршката за број 12, да ја дадеме поддршката за просперитет, за развој и за прогрес, да ја дадеме поддршката за поубава, модерна и урбана општина Росома. Ви благодарам.